Аплауз да ги поздравиме екипите, ќе ги представувам по број. Екипа број 1, Рек Битола. Екипа број 2, Рек Битола 2. Екипа број 3, Рек Осломеј Кичево. Екипа број 4, Енергетика Скопје и Треска. Екипа број 5, Дирекција Скопје. Екипа број 6, ХЕС Маврово Гостивар. Екипа број 7, ХЕС Црндрим Струга и ХЕС Тиквеш Кавадарци. И екипа број 8, ФОРТ Кичево и ФОТ Новаци. Го повикувам председателот на синдикалната организација на АД Елен Јове Смилевски да ви се обрати. Добар ден, почитувани колеги. Добар ден, почитувани членови на синдикат на АД Електрани на Македонија и членови на синдикалните организации на подружници и приватни лица на рамките на АД Елен. Добар ден, почитуван генерален директор на АД Елен, господин Драган Миновски. Добар ден, почитуван председател на ССМ, господин Дарко Димовски. Добар ден, почитуван пратеник на собрание на Република Македонија, господин Александар Кирачовски. Добар ден, почитувани гости и гости од странство. Сите добре дојдовте на спортските игри на АД Елен. Ми представува огромна чест и задоволство што и годинава се наоѓаме на традиционалното место на кое синдикалците од АД Елен секоја година ги одмеруваат силите во различни спортски дисциплини. Но што е уште поважно, другаруваат, се рекреираат и го градат духот на заедништо. Сите ние во нашиот професионален аранжман се соочуваме со различни предизвици кои успешно ги пребродуваме. Предизвик се и овие спортски игри, кои иако се со надпреварачки карактер, треба да дадат само победници. 8 екипи во 9 дисциплини до сабота вечер ќе го кренат адреналинот на повеќе од 650 учесници, но и повторно ќе нагласам дека очекувањата се многу поголеми. На крајот од надпреварањето треба да има само еден победник, а тоа се Државните електрани на Македонија, чи дел сме сите ние. Синдикалната организација на АД Елен изминативе неколку месеци, освен на организацијата на овие спортски игри, работи на своја главна мисија. Подобрување на условите за работа, изголемување на стандард на сите членови на синдикатот, но и на сите вработени на АД Елен. За таа цел, во преговори сме со раководството од АД Елен за подпишување на нов колективен договор, со кој дополнително ќе ги подобриме условите за работа на компанијата. Во ова прилика морам да ги искажам своите благодарност и задоволство со работка со раководството на компанијата, предводена од генералниот директор господин Драган Миновски, со кој градиме и градиме партнерски односи. Тој однос кој почива на разбирање и почитување, сигурен сум дека ќе вроди со плод кој ќе биде посакуван и добредојден за сите синдикалци на АД Елен. Го повикувам генералниот директор на АД Елен, господин Драган Миновски, да се обрати на присутните. Добар ден, почитувани вработени на АД Елен. Добар ден, почитувани гости на синдикалната организација на АД Елен. Почитувани директори, членови на надзорниот и управниот одбор на компанијата. Чест и задоволство е да се поздрават вработените на АД Елен на еден ваков настан кој го организираат традиционално во изминатите години. Нас како раководство на АД Елен ни представува исто така чест да се обратиме и да ги отвориме овие спортски игри.
Синдикалната организација на АДЛМ е многу битна за успешното работење на нашата компанија и многу битен фактор и партнер на раководството на компанијата за уште поголеми успеси. Гласот на синдикалната организација, односно на вработените на АДЛМ, е исто така значаен и за раководството за уште поголеми успеси на нашата компанија. Тој глас секогаш е слушнат и разбран од раководството и се трудиме секогаш да излеземе во пресрет на вработените, бидејќи со задоволни вработени сигурно ќе имаме успех и на нашата компанија. Многу пати досега сум кажал колку е битна компанијата и за целото општество, за целата држава. Уште еднаш ќе повторам дека АДЛМ е столб на македонската енергетика, на македонската економија. Меѓутоа АДЛМ не е само термоелектраните и хидроелектраните кои ги имаме во нашето портфолио. АДЛМ сте и сите вие, нашите вработени, стручни кадри, образовани луѓе кои помагаа за успех и на компанијата и на државата. Чест и задоволство е да се работи со вас. Во овие тешки моменти уверен сум дека... Во овие моменти уверен сум дека и државата, Република Македонија, успешно ќе ги преброди сите предизвици кои престојат и дека многу брзо ќе станеме дел и на европското семејство, со што ќе се отворат многу нови перспективи за нас, за сите вработени, за сите жители на оваа држава, но и на нашата компанија, за успех и поголем профит, кој профит ќе го споделиме со вас, вработените на компанијата. Уште еднаш дозволете ми да ве поздравам. Дозволете ми уште еднаш да ве поздравам, да ви посакам успешни игри, успех во надпреварувањата и секако нека победи не добриот. Благодарам. Почитувани, АД Државни електрани на Македонија е столб на електроенергетскиот систем на Републиката, а сите ние сме основата на тој столб, кој постојано е исправен пред предизвикот да обезбедиме доволно количина количество електрична енергија. Нашата одговорност е огромна и кон потрошувачите и кон државата, но се надевам дека во следните три дена барем малку ќе заборавите на тој терет и ќе се препуштите на дружбата и забавата. Запознавајте се подобро, споделувајте ги случките од секојдневието. Сигурен сум дека спортските игри ќе поминат во позитивен дух и дека сите вие тука присутни ќе заминете од овде со убави спомени. На сите надпреварувачи, останати гости, ви посакувам пријатен престој и успех во надпреварите и ги прогласувам игрите за отворени. Тоа е се од формалниот дел. Слободни сте сега да спортувате, да се дружите и да се забавувате. Се гледаме утре вечер со доделувањето на наградите. Имајте пријатен престој.